Значиња, јас имам еден многу интересен повик, а можете да го сватите и како предизвик, затоа што знам дека вие живеете во време на големи предизвици и сакате предизвици, а тоа е следниот. Сите многу добро знаеме дека во ова време кога отсуствуваме од училиште, имаме многу ненаучени лекции. Впрочем, и ние овде во ТВ училницата не можеме да стигнеме со сите лекции и затоа ве замолуваме да се изберете од оние ненаучените лекции една, да ја научите, да ја раскажете, да се снимате додека ја раскажувате, раскажувате во присуство на вашиот миленик, браче, сестричка, родител, папагалче, што да е, да ја научите лекцијата, да се снимете и да ни ја пратите на следниот мејл tvuchilnica.maimunce@gmail.com. Ги чекаме вашите ново научени лекции најдоцна до понеделник, односно 23 март. Ова ќе го повториме уште еднаш во текот на нашата ТВ училница, а сега е време за нашиот прв час со нашите две добро познати веќе учителки. Линче, и знаеш што е важно? Што? Лекциите што ќе ги научат да не бидат подолги од 5 минути. А да. Да бидат кратки. Да бидат кратки. Колку подобро можете за 5 минути да се снимате и да научите нешто. Одлично, да бидете креативни. Хајде да ве видам. Одлично. Можете веднаш штом ќе заврши ТВ училница да седнете да учите, да се снимате, да раскажувате, многу ќе биде забавно. Учителки, здраво. Здраво, учителки. Како е? Јуху. Добро, како сте вие? Ева, одлично се забавуваме. Денеска сме многу убаво расположени. И добро си научила, Лина. Да? Да. За сонцето и за воздухот и за водата благодарам, учителки, ќе се трудам, јас постојано да учам. Верувам дека ќе знаеш и да ја одговориш гатанката. Па може и дедо да помогне. Ајде, слушам. Силно свети, топло грее. Не е ламба, печка не е. Па тоа е, се разбира, сонце. Сонце, браво, Лина. Одлично, браво. Браво. Драги другарчиња, денес треба да поразговараме малку и да поиграме на тема сонце, вода и воздух. Сонцето е многу важно за нашиот живот, е средина, не грее, ни дава светлина и многу помага за нашето здравје. А вие сигурно сега ќе се прашате како сонцето може да ни помогне за здравјето. Сончевите зраци се многу важни за тоа што помагаат да го добиеме потребниот D-витамин за нашите коски. А во исто време, сончевите зраци може да убијат, да уништат многу од микроорганизмите, бактерии и вируси. Така да, секогаш, кога имаме потреба и кога можеме, излегуваме надвор на сонце да поиграме и да се рекреираме. Меѓутоа сега, нели не можете тоа да го направите, затоа што мора да останеме дома, но можеме наутро да излеземе, да погледнеме низ прозорецот или на балконите, да ги осетиме како ќе не погалат зраците на сонцето. Супер! Сега продолжуваме. Имам уште една гатанка, јас. Добро, може? Ајде, внимателно. Да ја реши гатанка. Може, ајде да видиме. Нема боја, нема мирис, нема вкус. А во неа се раствара и сол, и шекер, и CD-вита плюс. Знам што е! Што е? Вода! Браво! Одлично! Одлично! Да не пукнеш, се знаеш. Се знаеш, на вистина така. Сега, значи, продолжуваме. Со значењето на водата. Водата ни е необходна за живот. Драги другарчиња, сите тоа го знаете, дека без вода нема живот. Водата е потребна и на луѓето, и на животните, и на растенијата. Впрочем, водата во нашиот организам ја има дури 60% и затоа треба редовно да пиеме вода, било само вода, било како сокче, супа или чајче. Затоа што водата ни го мие организмот и ни дава сила. И сега понатаму што да правиме за водата? Како беше она вежбата за кап-кап? За да направиме една вежбичка? Од целата вода што имаме во нашата околина, мене, например, најмногу ми се допаѓа дождот. Да? Кога паѓа дождот, има впечаток како да ја тушира целата природа. Да, да, таков е впечаток. Може ли сега да изиграме една игра за дождот? За дождот. И не се придружите? Да. Ајде. Ајде, деца, и вие да ни се придружите! Ајде! Како почнува дождот да паѓа? По
побрзо, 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 побрзо. Побрзо. Може, и со музик. Дождо, престана. Сеќе продолжиме малку да повежбаме. Добре, може? Може? Може. Ке си ги завземеме местата да го истигнеме малку телото. Дождот предстана и сонцето изгреа полека, полека, изгреа горе и високо на небото. Ајде да се истигнеме колку што можеме повеќе и да го поздравиме сонцето. Здраво, здраво сонце! Па денес е и првиот ден на пролета. На пролета. Денес? Ајде, машала! После дождот, кога изгрева сонце, најчесто може да се случи да има и виножито. На десна страна, на лева страна. Апа, да не се алцијам само. Полека, дедо Мендести, внимателен биди. Ако ќе помине дождот, ќе се појави сонцето, птиците почнуваат да летаат. Одиме со рацете нагоре, надолу. Потрудете се колената да бидат исправени. И летат. Сите птици бараат некое дрво да застанат на некој гранче. Mm-hmm. Можеме ли сега да застанеме, да се стигнеме во позата на дрвото? Колку што можеме повисоко. Дрвото има убави гранки, на кои што на крајот има ливчиња. На нашето дрво, другарчиња, слета една птица. Верувам дека ќе погодите која е оваа птица. Гавран! Не, дедо Менде. Погледна на десната страна. Бувот. Да. Погледна и на левата страна. И знаете што виде? На една гранка висеше една кожурка. Се сеќавате сигурно за дебелата гасеница која што сакаше многу да јаде. Да, се сеќавам. Од кога се најаде многу гасеницата се притвори во кожурка. И веќе на тие на гранчето стои повеќе од 15 дена. Бувот погледна уште еднаш во таа насока и виде како кожурката почнува да пука. А од неа излезе убава шарена пеперутка. Може ли сега да седнеме сите долу? Ајде. Да ги составиме нозете? Ајде, Линд. Не. Ајде, Линд, не. Не. Само и да гледам. Замислиме дека сме пеперутки. Лета, лета, пеперутка, шири, шири крила. Лета, лета, пеперутка. А сега можеме да ги скрстиме нозете и да погледнеме каде одлета пеперутката? Дали е можеби на нашето раменце? Свртете се колку што можете само со врачето на едната страна. Не е кај мене. Пиш, па може да погледнеме и на другата страна. Не е ни тука. Пеперутката одлетала. Другарчиња, оваа пеперутка одлета. Меѓутоа сега со пролетак има уште многу, многу, многу пеперутки кои што може би ке дојдат кај вас, ке слетаат на вашето раче, на вашето прозорче, на вашиот балкон. Би сакала сега на крај да направиме само уште неколку вежби за дишење. Сек денес ке дишиме со помош на рацете. Значи, зимаме воздух до крајот на прстот, кога сме горе го задржуваме, и кон коренот на прстите кога одиме го испуштаме. Спремни? Може. Можем и ние. Зими воздух. Задржи. Задржи. Испушти. Зими воздух. Задржи. Испушти. Зими воздух. Задржи. Испушти. Зими воздух. И уште со малото прсте, земи воздух. Дури
Дојка дишавме вака, го почувствувавме воздухот како излегува. Да. Ако не го гледаме. А сега мене се приспа малку. Ете така. И тоа не е целта, дедо. Малку да се релаксираме и да се одмориме. Да, да. Водата рековме дека е многу важна за нашето здравје и таа ја користиме за многу нешта. За мијење, за пиење, за готвење и за се останато што ни е потребно во домот и надвор. Но воздухот исто така е неопходен. Да. Така, без воздух исто така не можеме да живееме. Воздухот не можеме да го видиме некаде, околу нас не е видлив тој, меѓутоа можеме да го почувствуваме. Ако со раката вака си направиме, ќе го почувствуваме струењето на воздухот. И е уште една вежба со дишење, за да можеме тоа да го почувствуваме. И ќе направиме едно лифчиќе, го закачиме на една шпатула и цветче. Со цветчето ќе мирисаме, а лифчето ќе го дуваме. Со ова ќе забележиме дека е тука некаде воздухот, насекаде околу нас. Значи, ние можеме да произведуваме воздух? Можеме. Е, да. Кога дуваме балон, исто така, воздухот е тука. И сега тука треба да одиме со една стихотворба. Ти пред малку ни ја спомна. Сонце, вода и воздух. А, да, ја знам. Да? Ајде, Линче, да чуеме. Ке помогнеме ние тука. Ајде! Ајде. Сонце, вода, воздух, лекари се три. Ако знаеш да ги цениш, здрав ке бидеш ти. Во гората често оди, меѓу зелен лист. Весели се, играј, скокај, диши воздух чист. Од сонцето? Од сонцето наплаши се, нек те грее зрак. А штом редовно ти се слушаш, ко челик ке си јак. Така, значи сонцето, водата и воздухот се трите природни лекари кои што треба сите ние да ги користиме. И ќе бидеме здрави, и ќе бидеме среќни и насмејани. Така. Имаме сега една домашна задача, дневник за дечињата. Дневник, јас пишувам дневник. Ете така. Дедо Менда, ти си пишувал дневник како? Јас гледам дневник на телевизија со она моја на сеседна. А дедо Менда, тие се досадни дневници. Добро, Линче, сега досадни, недосадни. А не ме пушта да излезам надвор до пазар. Не смеам ваму, не смеам ваму. Да седам дома. Како дневник ќе правим учителке денеска? Вака сега ќе препорачаме на нашите другарчиња што не гледаат од дома да водат секој ден дневник. Меѓутоа прво да објасниме. Дечиња, јас се надевам дека вие можеби знаете што е дневник, ама јас сепак ќе ви објаснам. Дневник е нешто тетрадка во ситуацијава кај вас може да биде едно листче од блог каде што запишуваме секојдневно одредени работи. Вашите учителки на училиште имаат дневник каде што запишуваат кој денес дошол и присуствувал на часови. Потоа запишуваат што предавале на часовите. Меѓутоа, тоа е само за еден ден. Јас ви предлагам секој ден по едно лифче од блокот да си го поделите на 4 дела. Во едното квадраче, кој ќе станете наутро, да имате првата активност. Да излезете и да погледнете какво е времето. Според тоа, значи дали ги има сонце, дали може би е облачно, според тоа ќе си нацртате символ за времето. Еве денес беше сончево и јас би нацртала сонце. Во наредното квадраче, после појадокот, можете пак да се активирате и да нацртате како се чувствувате. Еве! Може ово, може. Оставиме! Може вашите чувства да ги изразите со емотикони или да се нацртате самите себе си. Долу, во долното квадраче, после ручекот, може да нацртате вашата избалансирана и здрава чинија со храна. Тоа што ви подготвиле мама, тато. И на крај, во последното квадраче, навечер, кога ќе заврши денот, може да си нацртате тоа што посебно ви го одбележал овој ден. Може би некоја книга што сте прочитале, или приказна што ви ја раскажале, или нешто посебно што се случило во текот на денот. Вие што знаете да пишувате, запишете си го датумот. Вие што не знаете, замолете ги родителите. Тргнете го ливчето, ставете го на страна. Утре почнете со истото. После некое време кога ќе земете да си ги разгледате, посебно ќе ви биде драго и ќе се подсетите на сите одредени денови, еве сега во оваа специфична ситуација додека седиме дома.
уште нешто сакам да ви предложам за домашна работа. Може да си нацртате како го замислувате сонцето како лекар. Можеме да пробаме и сега? Па, да, не знам, може. Те до мен да ќе ми помагаш. Сонцето како го замислувам? Како лекар. Па, ете, кога ќе станам наутро, и јас ќе си ги направам утринските вежби, и ќе погледнам во сонцето, и секогаш кога е сончево, јас се насмевнувам и ми доаѓа убаво. Вака топлина ми доаѓа, ме загрева, ми доаѓа вака морници, да. и се чувствувам многу, многу здраво. И јас исто така морам да кажам дека од сонцето црпам многу убава енергија кога е сончево и кога е убаво времево, се радувам и сум порасположена за разлика од кога е облачно. Ама па кога е облачно си наоѓам други начини како да сум расположена дали, за да не бидам ташна. Дали можеби замислуваш дека сонцето има стетоскоп? Лекар. Да, може. Да. Стетоскоп. Може па и нема сонцето знае како ние се чувствуваме сите, така? Еве го сонцето. Така. Очињата. Добро. Устето. Е сеќе ставиме маска. Може да има и маска за превентива и од овде стетоскопот е инструмент каде што кога одиме на лекар, обично децата велат ми прави докторката диши. Еве го сонцето како лекар, како значи, идеја. Значи, сонцето не прави диши-диши. Предходно личеше на нинджа Желка. Еве го, да. Со здрасти. Сега личи на сонце. Е, сега друга една задача за домашно, за нашите дечиња, кои што се дома. На еден лист хартија може да се ги нацртате геометриските фигури, форми, пардон. И истите тие да ги сечете на друга хартија во различна боја може да оди. Да земете една цевка, пошто рековме воздухот може да ни помага за се и се што, па можеме и да играме. И со цевката ќе ги пренесуваме ливчињата на одредено место каде што треба да стојат. Еве вака сега тоа се прави. Море! Колку интересно! Визи! Веќе не може. Ете, тоа е таа игра која што можете да ја играте со вашите родители. Следна игра која што сакаме да ја кажеме како предлог. Пошто зборувавме за водата, во водата живеат многу риби. И сега, една риба ќе се нацрта, ќе се заврзе со конец, на другата страна, конецот ќе биде долг, за да може да се лови. Лина повели, може да се надпреваруваме. Да. Ево, уште едно. Ето, уште едно. И како сега да ја фатам? А може, липчето? Може, да. Ајде, јас ќе го фатам. Ајде. Колку риби ајде, да фатам, да. Сигурно. Со рака да го фатам? Не, повели со јадица и конец. И сега треба да го... И сега врти го. Така, миличко. Вака треба да го вртиме да доминда. Така, да видиме кој попрво ќе ја улови рибата. Рипче, рипче, златно рипче. Фатив рибата. Кој поведи, Лина? Јас. А знаете што, учителки? Да. Јас оно што го гледам на некој видео во последно време во водата многу жива и пластика. Ама тоа не е убаво. Тоа не е убаво така, и треба да се грижиме. Треба да им кажеме на нашите другарчиња дека пластиката на пластиката не е место во водата. Така? Така. Така. Се знае каде се фрла отпадот. Сега уште една игра како предлог. Потребни ни се топчиња. Ете ги. И потребно е да се направи едно големо стапало. Добро. Од картон. И уште едно делче од картон на кое што има залепено пластична чашка. Добро. Ова се става вака. Еве. И уште една. Обоха вака. Овде, значи вака стапалцево. Вака стапалцето со чашката. Така. Две стапалцето со две чаши. Така. И сега некој треба да ги облече. Како да се облече? Да. Внатре ќе ставиме две. Кутијата следна ќе биде тука и треба да се пренесе топчето од ова точка до таа точка. Како? Ќе пробаме? Ајде ти до мен. Не знам како. Ајде, па ти треба да ги облечеш ова, папучите. Ајде вака. Папучите со топчиња.
Треба да се соблечам. Ајде. Еве. Еве. Ова е супер игра. Треба внимателно да се оди, за да не падне топчето. Е, супер игра. Со баба Севдо ова ќе си го играме по дома. Да го играт и да ви биде забавно и интересно. Ќе ви биде забавно. Имаме нешто уште во вашиот час? Ова е чудова игра. Можеме ли сега за крај уште еднаш да ја повториме песничката? Мислам дека дечињата што не гледаат треба да ја научат. Ама заедно, така? Заедно. Ајде, Линче, да чуеме! Може? Три, четири. Сунце, вода, воздух, лекари се три. Ако знаеш да ги цениш, здрав ке бидеш ти. Во гората често оди, меѓу зелен лист, весели се, играй, скокај, диши воздух чист. Од сунцето не плаши се, нек те грее сончев зрак. Што мредовно ти се сончеш, како челик ти бидеш, млад и млад.